кола нешто поминува. Добре ден, мамчина и девачина, си извинувам те нешто, пак нема да има стрендед видео, али с обзир на тоа дека сакам да средам малце по дома. Уште веќе ги правам некои филмовите подготовки за да реновирам. Погледнав некои нови сериали, сакам да започнам некој нов сериал, ова со Stranded Deep. Малце ќе бидат по-едитирани видеата во стилот на кат, така нешто. Не знам, ќе бидат по-сеткани видеата ради тоа што некои луѓе се пожалија дека долго траат видеата се околу 20 на минути, али тоа е концептот кој сакам да биде и да остане околу 20 на минути, затоа што со камера снимам, имам 25 минути нешто така за снимање, па пробувам да извадам некои делови и доаѓа негде околу прилично 20 на минути видеото. Да, постави прашање на Facebook, ќе оставам линк доле во дискрип... Боже саче. Ќе оставам доле линк во дескрипција, може да поставите прашање, ќе правиме ново прашање одговори по повод тоа што собравме 100 лайкови и ја пошто претходното видео прашање одговори реков да собереме 100 лайкови да правиме ново и вие земавте пиперот на лайковите. Што е со коли? Ова недела до максимум 2 ќе биде малку помалце ќе има видеа. Нема да има нешто често како што поставам секој ден. Не. Не можам да ве стигнам со... Не можам да ве стигнам со субскрајбери. Цело време, само што правя видео за 600 субскрајбери, вие 700 се собравте. И те пал поминуе, што да правам? Само што стигнаме 600, направихме видео за 600, вие 700, сега не знам што 700, па реши прашање и одговори, затоа што не можам да стигнам со тако прединене циклината. Што работите. Се надам уживате и со Штипките тука се дружиме. Се гледаме во наредната епизода на Пиво Коне. Може мака ќе правам некои мали влогчиња во тоа. Ќе снимам по дома кога реновирам. Те видиме, не знам. Али ќе пробам концептот да го задржам со едно видео на ден. И знам нека не ме разбирате ради Штипка. Се надам уживате, бапнете лайк на видео и се гледаме во наредната епизода.